Кија и оваа недела не не остави без новитет. Тој овој пат е освежената верзија на Пиканто, кој во продажба ќе се најде во третиот квартал годинава. Овој градски автомобил за новата сезона доби модификуван преден дел со изменети маска и светла, како и модернизиран интериер. Тој пред се е унапреден со мултимедиски систем со 8-инчен екран, а опременоста е проширена со нови безбедносни системи. Несвојствена за оваа класа, на листата се наоѓаат и предупредувањето за возилото во мртвите агли и систем за задржување на лентата на возењето. Обновените еднолитарски мотори ги развиваат истите 67, односно 100 коњски сили, но сега се поекономични и почисти. Новост е и автоматизираната трансмисија со пет степени на пренос.